Плакета по повод 3 ноември, денот на ослободувањето на Прилеп, се доделува на компанијата Конфи Ангел Прилеп, како општествено одговорна и најуспешна компанија во Прилеп. Пријатно е чувството кога општеството во кое што се живее и се работи го препознае вашиот успех и вашите напори во целокупниот процес на развој како на компанијата, така и на општеството. Мотото на нашата компанија е дека компаниите кои што работат само за чист профит се сиромашни компании. Тоа ние го препознавме пред еден извесен период и покушуваме на милион начини и на милион настани да бидеме општествено одговорни како компанија, пред се спрема сопствените вработени, кои што се едно од најбитните алки во целокупниот процес на работа, а потоа и спрема општеството во кое што стопанисуваме и работиме. Секој поединец тука кој што работи во оваа компанија, независно која му е неговата работна задача и кој му е степенот на образование, има подеднаква вреднување и подеднакви обврски и одговорности спрема компанијата. Целоста на компанијата, она што е резултат денеска како успех на компанијата и на местото на каде што се најдува. Драго ми е што ја добиваме оваа награда и драго ми е што одредени институции не препознале како општествено одговорна компанија и се надевам дека ќе претставуваме пример за останатите компании, дека сите ние сме многу битни како единка во целокупниот процес на стварање на општеството за да биде подобро место за живеење за сите нас. Почитувани, во мое лично име и од името на сите вработени во компанијата Конфи Ангел, на овдека вечерва присутните и на сите граѓани на општина Прилеп, пред се им го честитаме денешниот празник, нека е за многу години. Истовремено, голема благодарност до Советот на општина Прилеп, до градоначалникот на општина Прилеп, господинот Маријан Ристески, до Регионалната стопанска комора на општина Прилеп, во чие што семејство сме од првиот ден на основање на компанијата и удобно ни е во секој случај, а од мое лично име, голема благодарност до моите родители, без кои што сигурно не би била ова што сум, од причини што верувале во мене и ми дале сета слобода на овој свет, за да можам да учам и да грабам се повеќе. Лично исто така голема благодарност до мојот тим, или ние што го викаме 5G, и до секој вработен на компанијата Конфи Ангел, а оваа награда вечерва ја посветувам на една особа со која што само пред еден месец славевме 10 години од нашето заедничко постоење и работење, особа која што е одговорна, верувајте, за мојот професионален и приватен успех до ден денеска овдека, особа без која што јас не би била ова што сум и особа која што во континуитет ме чува каде и да се завртам. Тоа е менаџерот на компанијата Бијана Јандреевска. Ти благодарам. Пред се, ви благодарам на раководството што ми го даде. Ви благодарам исто на тоа што постоиш. Секоја чест на сите во компанијата Конфи Ангел, пријатна вечер.